Најдоцна за 6 месеци треба да се отвори стационарот во Штип. Толку роки даде Агенцијата за храна и ветеринарство на општината да најде оператор кој ќе се справи со бездомните кучиња по улиците и ќе обезбеди нивен соодветен третман. Агенцијата за храна и ветеринарство ја издаде дозволата со која на општина Штипи се овозможува да го стави во функција стационарот за бездомни животни. Во наредниот период ќе се спроведат сите необходни процедури за избор на најповолен оператор, информираат од општина Штип. Во меѓувреме општината изготви долгорочна програма за справување со бездомните кучиња. Во добиеното решение од Агенцијата за храна и ветеринарство беше наложено се задолжува општина Штип да изготви и усвои повеќе годишен план и програма баз основа на која се врши контролата на популацијата на бездомни кучиња и истијата да достави за одобрување до Советот на општина Штип. Тој план и програма е направено согласно Законот за заштита и благосостојба на животните и законските обврски на општина Штип како локална самоуправа и статут на општина Штип. Според програмата, отворањето на стационарот и справувањето со кучињата скитници општината ќе ја чини 786.000 денари или околу 12.600 евра. Со сегашниот капацитет на стационарот, место за згрижување и третман има за околу 30 кучиња скитници, а предпоставка е дека во општината нив ги има околу 200. Проблемот со кучињата скитници е актуелен во сите општини од регионот, поради што е иницирано отворање на регионален стационар. На една од седниците на Источно-планскиот регион на Советот разговаравме за да го решаваме овој проблем регионално. Исто така и проблемот околу Комарци, така да овие две точки беа на дневен ред. Меѓутоа, на самата седница се остави да се задолжат институции кои што се надлежни со овој проблем да го решат, да видиме едно нивно видување, една нивна анализа и потоа да донесеме одлука на Источно-планскиот регион. Кога тоа ќе се случи е неизвестно. Во меѓувреме, општините со овој проблем мораат да се снајдат секој на свој начин.